Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мисковски, генералниот секретар Игор Јанушев и кандидатот за пратеник од Кочани Миле Левко во саботата одржа народен собир во паркот на Револуцијата, каде пред кочанчани ја презентираа програмата која содржи над 1000 проекти. Мисковски на кочанчани им вети дека новата влада уште веднаш ќе започне со напорна работа во корист на граѓаните и ќе реализира значајни инфраструктурни проекти како и обезбедување на поголема просечна плата и редовна исплата на субвенции за земјоделци. Да имаме повисоки пензии за пензионерите, да имаме повисоки плати за вработените, да имаме поголема шанса за сите оние кои што ја бараат таа шанса, да има повеќе можности за младите, да има повеќе можности за сите кои што таа можност ја бараат, да има редовен откуп, да има повисоки цени за тој откуп, да има редовни субвенции, да има очистени канали за наводнување, да има нови фабрики. Кочани е заборавено на мапата на инвеститорите. Тоа што беше направено до 2017-та, тоа е тоа последното, шајка не е забодена. Кандидатот за пратеник Миле Левков пред своите сограѓани истакна дека во новата програма на ВМРО ДПМН приоритет и акцент е ставено на промоција на природните богатства на Пониква. Во овие 360 страни кои што се насловени обнова на Македонија, стојат оние проекти кои што ние, кочанчани, токму овде ги дававме кога ги водевме разговорите за Македонија. Токму овде му пристапивте на председателот и му зборувавте за огромниот потенцијал кој што го има Пониква. И затоа сега во програмата можеме да видиме дека е ставена промоција и развој на активниот спортски туризам. Предвидено е снимање на спотови, предвидено е промоција на нашиот туризам, на нашите капацитети. Предвидена е промоција на велнес, на спа, на адреналинскиот туризам. Сите тие проекти ние се обврзуваме дека ќе ги оствариме до последната буква. На граѓаните им се обрати генералниот секретар на ВМРО ДПМН и носителот на листата во изборната единица број 3 Игор Јанушев. Карванот на ВМРО ДПМН и коалицијата обнова на Македонија својата програма ја презентираа и во општините Чешиново, Блешево, Зрновци и Виница.